Во период од 5 години, вклучувајќи и оваа 2015 година, само за изградба на слободните економски зони, владата потрошила 40 милиони евра. Странските инвеститори кои решија да отворат бизнес во земјава добија повластен третман. Серија на даночни, царински ослободувања, субвенции за вработени, парична подршка за изградба на фабрики. Според последните податоци, во странските фабрики се вработени околу 11.000 луѓе. Привлекувањето на странски инвестиции е клучна владина политика која агресивно се промовира со години. Додека од една страна се соопштуваат ефектите од ваквите мерки, од друга страна нема точни податоци колку пари се потрошија за да се донесат странските инвеститори. Преку потрошените пари досега, преку анализа на буџетските податоци, извозот, увозот, вработувањата и на крајот салдото на странски инвестиции, во оваа емисија ќе се обидеме да дадеме одговор колку странските инвеститори практично ја чинеа државата. Одиме со ред. Ланската година заврши со салдо на странски инвестиции од околу 262 милиони евра или странските инвестиции во 2014 година изнесувале само 3,3% од бруто домашниот производ. И годинава почна со инвестициско фијаско. Во првите три месеци, во споредба со лани истиот период, инвестициите се намалени за 36%. Странските инвеститори, што донесоа, што добија од државата? XXX евра во денарска противредност за секое создадено полновремено работно време. XX евра во денарска противредност за трошоци за обезбедување градежно земјиште, инфраструктурни приклучаци. Вакви се податоците во дискреционите договори со речиси сите странски инвеститори за доделената државна помош, објавени од страна на Комисијата за заштита на конкуренцијата. Какви бенефиции добиваат странските инвеститори, а какви ефекти носат во македонската економија? Според владата, странските инвестиции се клучни за зголемување на извозот, намалување на невработеноста и крајно врсучиството во бруто домашниот производ. Според податоците, во првите 5 месеци, само од слободните економски зони, извозот изнесува 553 милиони евра. Вкупниот извоз од компаниите во слободните економски зони минатата година изнесувал 1 милиарда 170 милиони евра или 54% повеќе од претходната 2013-та. Стоверувам дека по завршувањето на градбата на оваа зона ќе успееме да привлечеме инвеститори токму тука во Делчево, да отворат нови работни места, да им понудат работни места на граѓаните што тука живеат, а кои се неработени, и да на тој начин го потигнат економскиот развој овдека во овој крај, но и да го зголемат квалитетот на животот на луѓето што живеат тука. Наспроти мерливите податоци за висината на извозот и бројот на вработени, нема податок колку увозот што го реализираат странските инвеститори влијае врз зголемување на вкупниот увоз во земјава. Делот економистите укажуваат дека странските компании увезуваат скапи репроматериали за производство на финалните производи. Најголема тајна останува институционалниот одговор на прашањето колку не чинат странските инвестиции преку субвенции за плати и придонеси, даночни и царински ослободувања, владините роучуа, реклами во странски медиуми како Forbes. Врз основа на законите за технолошко-индустријски зони и за државна помош, странските инвеститори имаат даночни, царински и комунални ослободувања, ослободување од плаќање на ДДВ, ослободување од плаќање на данок на добивка, ослободување од плаќање на персонален данок на доход во период и до максимални 10 години, долгорочен закуп на градежно земјиште до 99 години и дополнително државна помош од 100.000 до 500.000 евра за изградба на фабриките. Право на финансиска поддршка имаат странските фирми што работат во и надвор од слободните зони. За изградба на слободните економски зони за 5 години, вклучувајќи ја и оваа година, владата потрошила 40 милиони евра. Од друга страна пак домашните бизнисмени реагираат на поволностите што ги добиваат странските инвеститори и се погласно бараат слободните економски зони кои важат за безцаренски територии да ги отворат вратите и за домашниот капитал. Според податоците, вкупно во компаниите на странските инвеститори работат околу 11.000 луѓе. Бројка за која владата најави дека ќе се зголемува, но колку чини работното место, какви плати даваат странските бизнисмени,
од Советот на странски инвеститори, неодамна изјавија дека висината на платата ја крирал пазарот на трудот, но дел од странските инвеститори од старт изјавија дека ќе даваат македонски, а не европски плати. Платите не се главна точка на разговор при подпишувањето на овој меморандум, затоа што платите не можат да ги определуваат факултетите. Платата ја определува пазарот на трудот, односно понудата и побарувачката за работна сила на пазарот на трудот. За нас е важно да имаме што повеќе добри фирми во Република Македонија кои што ќе функционираат успешно и да имаме студенти со квалитетно образование, со квалитетно високо образование кои што ќе можат да работат во тие фирми. Колку повеќе фирми има што функционираат успешно, платите природно ќе растат. Планираме да имаме плати во согласно со стандардите овдека во Македонија. Мора да се соочиме со ова, дека значи не сме тука бидејќи сакаме да даваме германски или европски плати, туку тука сме бидејќи сме задоволни со платите кои што се тука во земјата. Наспроти владината машинирија за привлекување странски инвеститори, основните економски показатели на НБРМ покажуваат дека учеството на директните инвестиции во БДП стои на 3,3% во последните две години и е најниско во регионот. За оваа година премиерот Никола Груевски во март најави отворање на 25 фабрики во кои ќе се вработат околу 13.000 лица, но најавата беше пред случувањата во Кумановската дива населба. Според податоците на НБРМ, првиот квартал од годинава заврши со 36% помалку странски инвестиции во споредба со истиот период од лани. Во првите три месеци од годинава влегле вкупно 69,14 милиони евра странски капитал, што е ниво помало во споредба со истиот период од лани, кога во државава странците инвестирале речиси 109 милиони евра. Според делот економистите, намалувањето на салдото на странските директни инвестиции е доказ дека политичката криза веќе го зема данокот во економијата. Инаку буџетската поддршка за странските инвестиции се спроведува преку Агенцијата за поддршка на странските инвестиции и Дирекцијата за слободни економски зони. Во буџетот на Агенцијата за странски инвестиции, меѓу другото се наоѓа и ставката поддршка на инвестиционите вложувања, која подразбира субвенции и трансфери за инвестициите. Само во 2014 година по оваа основа беше планирано да се потрошат 4,1 милион евра. Анализата покажува дека оваа ставка во последните години е драматично зголемена. Така, во 2010 година биле издвоени 1,3 милиони евра, во 2011 биле доделени 2,1 милион евра, во 2012 1,8 милиони евра, а во 2013 2,8 милиони евра. Вкупно за петте последни години само преку оваа ставка се потрошени на 12,3 милиони евра. И после тоа, странските инвестиции, факт е дека го зголемија извозот. Но каква е состојбата со увозот? Што кројат дискреционите договори помеѓу владата и странските инвеститори? Дали повластената позиција за странските инвеститори практично значи дискриминација за домашните? На оваа тема, почитувани гледачи, во новото издание на Тренд, дебатирам со професорите Ванчо Узунов и Неджат Беджети. Реклами па продолжуваме. And I know someday that it'll all turn up. You'll make me work so we can work to work it out. Sava Tours, the Happy Makers. Влези во Pepsi Land. Од 8 јуни до 19 јули. Уживај со Pepsi, Mirinda и 7-Up од 1,5 и половина литар. Кодот под капачето испрати го по SMS на 141515 или бесплатно на pepsi.com.mk и очекувај iPhone 6 секој ден. Само во Pepsi Land, 42 iPhone 6-ки. По еден секој ден. Не е лесно да го пронајдеш она што ти треба. Секогаш се прашувам, дали мојот избор е практичен или емоционален? Дали е одраз на моите желби или реалните потреби. Но кога секи си дојде на свое место и конечно ќе одберам, тогаш знам дека сум го направил вистинскиот избор. Брзи кредити за големи нешта. Шпарка се ненаменски потрошувачки кредит.
неверојатна јунска акција во АМЦ. 10-инчен квад таблет со квадкор процесор и тастатура за 4990 денари. Lenovo лаптоп со Intel Dual Core процесор и лиценциран Windows за 10990 денари. 50-инчен Full HD LED телевизор Philips за 24990 денари. AMC. Секогаш најдобри цени. Со Даут, играј за твоите милион денари. Собери 5 капачиња 0,33 литри или половина литар, или 3 капачиња литру и пол Даут амбалажа. Испрати ги во Прилепска пиварница и секоја недела освој атрактивни награди. Телевизори, телефони, велосипеди и уште многу Даут награди. А во главното извлекување на 24 август и неверојатни милион денари за да станеш следниот Даут милионер. Овој Даут е за тебе. Златен Даут. Станав тинејџер, таа веќе беше стројна мома. И тогаш вистински се влюбив во неа. Беше постара од мене, но љубовта не прашува за години. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Дискрециони договори меѓу владата и странските инвестиции, нови 11.000 вработувања, зголемен извоз. Ефектите од влезот на странските инвеститори се мерливи. Но дали се познати и парите што досега се потрошија за да ги добиеме и да ги задржиме странските инвеститори? На оваа тема во студиото на 24 вести разговарам со професорот економист Неџат Беџети, воедно и председател на ПДП. Добре дојдовте, професоре. Добре, не дојдов, благодарам. Оваа политичка функција ваша ќе искористам кон крајот на разговорот. Добре. Би почнала со она што е актуелно како тема на оваа емисија. Странските инвестиции. Оваа политика владата практично почна поагресивно да ја промовира од 2007 година. 8 години подоцна, ние ги имаме слободните економски зони во кои што се стационира познати бренд светски имиња како Марк Карт, Дрекслер, Мајер, Шуберт, Кемет, Ван Хол, но и надвор од нив. Дел од овие фабрики работат и надвор од зоните, но сите тие уживаат една бенефицирана позиција во Македонија за да влезат тука и да работат. Генерално, ако сублимираме, како ја оценувате инвестицијската моментална позиција на Македонија со целиот овој широк фронт за привлекување на странски инвестиции? Погледнете, најпрво да се осврнеме кон генезата на овие директни странски инвестиции. Ја ќе прочитам како од кое време почнале да се појават, мислам, легално. Тоа од 1989 година овој концепт го кодифирал господин Джон Вилиамсон, го представил како стратегија именувана Вашингтонски консензус за цел да се развијат подинамично земите во транзиција. Главна цел на овие директни странски инвестиции била да ги окупирате во еден смисло на културен начин земите во развој, кои се и во транзиција. Овие представуваат генерално една суптилна окупација на земјите кои се мало развиени. И во тие земји, може би и ние, нашата земја спаѓа. Меѓутоа, овие инвестиции треба претходно да има бочва на уставна
законски уставно да бидат да се третират и да се контролират меѓувреме, не да се дадат широка автономија на инвеститорите, бидејќи тие индиректно ќе влијат на националната економија да ја уништуваат. Да. Напишавте ви една колумна и тоа ми беше поводот за да ве повикам како гостин, токму посветена странските инвестиции, посебно во делотите на тој широк фронт и промоторите. Ќе одиме едно по едно. Дали сметате дека сето она што го направивме како држава, што го дадовме како бенефиција, тој концепт не е непознат ниту за земјите од регионот, ниту за европските економии, за да се даваат бенефиции, за да се стимулираат странските инвеститори. Но дали сето тоа на крајот од денот го даде конечниот позитивен ефект и во смисла на вработувањата, во смисла на извозот и на крајот од денот во смисла учество во раст на GDP? Па гледате, овие напорите на владата биле можеби со добра намера, но меѓутоа по време се појаве некои дефекти кои генерираат некои други кризи во натрештото и не го дава тој целосен ефект што се дојде кај нас. Значи, во првите години можеме да кажеме дека биле ефективни, но меѓувреме тие во последното време не се покажуваат така ефективни и не дават конкретни резултати. За намерата на овие инвестиции беа да се експортираат производи од нашето од Македонија кои се произведуваат и да бидат директно пласирани во надворешни земји, така да се појачуваат овие државните резерви, девизните резерви. Меѓутоа, во првите години имаше некој ефект, но сега во последните две години, три, може да кажем дека не покажуваат добри резултати во таа насока. Добро, вие како економисти, значи ние од она што го имаме како расположлив податок, што ефект дадоа? Се оперира со некоја бројка од околу 11-12 илјади вработувања во странските инвестиции. Неодамна директорот на дирекцијата за слободни зони МИЗО рече дека околу 1 милиарда евра е зголемен извозот по основ на само од фабриките што работат во зоните и овие странски инвеститори. Но дали од друга страна, професоре, ние имаме увид колкав е износот на бенефиции што го добијат тие странци? Да. Сега кога го зборувам ова, еве посочете и вие можете да ни посочите како вид на бенефиции ние им ги даваме како државата, тоа е едно прашање, и второ, дали знаеме колку тие не чинат на годишно ниво? Види, ние прилично знаеме колку им даваме, но не е целосно тој бројката што тие добиват средства од бенефиции. Овие странски инвеститори добивал од нашите поддршка, финансиска поддршка од владава. Например, една фабрика која се отвори, да не го спомнам името, таа добила 9 милиони евра од владата пари да се прави кај нас таа фабрика. И меѓувреме тие работници што работат таму од владата имаат договор меѓу инвеститорите и можеби и владата дека платата на тие работници да биде минимална до 8000, на пример до 8600 денари, тоа е контрактирано. И сега не се знае во меѓувреме дали на тие работници што работат во тие фабрики, дали им се плаќат пензискиот стаж, можеби здравствен, да, ама пензискиот е прашање дали нема некој податок дека се плаќат стажот на пензискиот фонд. И во тоа ние губиме државата и губат самите вработени тука и губат и овие другите компании наши од земја кои се во незавидна позиција према овие странски инвеститори. Така, да, тоа се тие форми на помош. Бенефиции. А кои се другите? Еве на пример од она што можев да прочитам со голо око, на пример на сајтот на дирекцијата за слободни зони, таму се вели дека имаме комунални ослободувања, даночни, царински ослободувања во период од најмалку 10 години. Каква е состојбата со земјиштето? Дали имате информација? Вие сте од Тетово, сега актуелна е таму оваа тетовската зона, нели? Да би гледате, тетовската зона три пати беше отворена и третиот пат дур се средиле да го земат на своји раце од функционерите или од ДУИ или од ВМРО, и овој конкурс што беше се гледаше и се појави сега по овие
од господин Заев што ги објавите прислушувањето, се гледа дека тука намерно се направи, се конструктирал такви факти дека земјишно да се земе и да се даде на одредени концесионери кои се демек од надвор, но тие испад дека не се надворшни, дека туку се внатрешни. И во таа зона, таа земјиште се приватизирала, не до крај, во процесе, уште, а им се одземал на приватните лица за да им се даде на овие концесионерите. Но се гледа дека тука има малверзации према таа фирма од Турција што беше, која не ја дадува на нив, него ја дадува на ова Nordvik. И овие Nordvik до денеска не инвестирал ништо. И тој една фирма италијанска што беше да го преземе тоа, да изгради фабрика, и тој побегнал и го оставил до денеска пустелија. Тетовската зона е пустелија. Да, таа мислам дека за разлика од другите зони да се менеджира преку јавно-приватно партнерство, профитабилен бизнис. Тоа зошто би бил тој бизнис профитабилен? Па гледа, само во Западна Македонија ова така се третира партнерство со приватен и државен сектор. Но ова е во однос на Бунарџик, кој е само или е државен или па е приватно, приватизиран до крај. Да. Затоа настануваат такви проблеми што не може да се активира Тетовска зона до денес. Така, јас уште малку ќе се задржам во овој дел на ефектите што ги добиваме од странските инвеститори. Значи, не само на домашен терен, за да привлечеме странски инвеститори, владата практично влезе во еден комплексен процес во кој што се ангажира многу кадри и многу луѓе. Многу логистика, не само дома, туку и во странство. Значи, тука ни се економските промотори. Тука се владините РУЧОА, кои што и во екна криза не запреа, се со цел, значи, да се промовира Македонија како атрактивна дестинација. Дали и овие мерки што беа преземени ги дадоа ефектите во контекст на ефектите од влезот на странските инвестиции? Гледа, промоторите троше многу од буџетот, на пример, еве само 9 промотори трошат 230.000 евра годишно. Тоа е енормно високи давачки за осиромашениот буџет на Република Македонија. И тие во тој склоп не придонесле некој успет да прават до денеска, оти немале јавно да дава некој отчет за сработеното и потрошеното. Значи, јавноста не знае за работа на овие промотори, што до денеска правиле тамо. И према изјавите што ги слушаме не службени, дека тие промотори и не се адекватно спремни да во тој смисла да бидат прави промотори. Немат стручна, адекватни стручни спремни немат. Половина од тие не го знаат и енглескиот јазик до крај, мислам, стручно не го знаат. И тие се сигурно сомниве дека тие се само партиски вработување и желби на некој функционер да ги вработуваат тие своите активисти или не знам кој понатаму. Се согласувате ли со тезата Македонија да се промовира како дестинација во која што се нудат најниски даноци и ефтина работна сила? Самите спомнавте дека во една од фабриките се дава оној минималец што е законски утврден во земјава, но дополнително на ова ќе речам дека чувме еден менеджер на една важна ваква странска инвестиција кој што рече: доаѓам од Германија не за да давам тука германски плати, туку да давам македонски плати. Дали е оправдано ние се уште како земја да се промовираме пред светот дека сме дестинација со ниски даноци, што може да биде атрактивно, и нудење на ефтина работна сила? Добро, што се однесува за даноци, може не е толку штетно колку што е штетно овие другите придонесе што за нашите вработени луѓе што работат во тие фабрики, и ние пака полека влага во една суптилна окупација од страна на инвеститорите, оти тие диктираат темпо, диктираат услови, инаку ако не прифаќат такви, не дава такви услови, тие ќе бегат, ќе не остават и ќе го остават вработените. И така што тогаш ќе бидат уште други немирни, бидејќи Македонија нема државна акумулација доволно да ги трпи тие немири, и така пред инвеститор ги затвара очите и се прилагодува по нивните барања, што не е добро, инаку ние ја уништиме нашата
национална економија тука во Македонија. И тоа ќе се одрази понатаму уште пошироки пошироки размери за застој на нашата економија. И да ви кажам еден пример, да го елаборирам, неправдата кон градежните предпријатија кои се наши македонски во однос на овие странските инвестиции. На странските инвеститор му се дава земјишто бесплатно и 50% намалена комунална такса и други приклучоки кои не ги знаеме. За овие што ги знаеме може да ги потврдам. И така во незавиден положај се наоѓаат нашите градежни фирми кон овие странските. Инаку ние претендираме да станеме една држава кај го промовираме ние градежништвото, но во една страна и го уништуваме самото градежништво на нашите домашни фирми. Сакате да речете дека сепак овој концепт што практично треба да значи, како да го кажам тоа, економско некое закрепнување во однос на преку странските инвеститори може да значи дискриминација за домашниот бизнис. Така. Па не малку бизнисмени овдека биле во студиото, особено од Комората на Северозападна Македонија, кои што посочија дека се бара рамноправен третман, додека од една страна нели ние имаме сите овие поволности, ослободување даночни, царински, комунални, еве, земјиште се дава на концесија по 99 години, да, по минимална цена, комунални ослободувања, домашниот бизнисмен или е подложен на сосема друга законска регулатива. Дали овој концепт има таа нота на дискриминација помеѓу домашниот и странскиот, да, бизнис? Да, очигледна е дискриминацијата, е очигледна. И сите бизнисмени, ако ги прашаме во Македонија, ќе го истакнат истото. Овие коморите него крена гласот да ги представуваат и да ги чуваат интересите на нашите предпријатија. Инаку досега по ова што кажав за градежето е еден мал примерок, а има и во други области во економија каде има неправилности кон нашите економии. Инаку ако се базираме ние да имаме успех во странски инвестиции, можем да се наслониме на Јужна Кореја, Тајван, Сингапур и Хонг Конг, каде тие светските сили го подигнале тие земји, но тие земји имале собствена политика на развојот, технологијата, како и ориентација на створење на услови за развој на собствената економија и банки, се подразбира на овие дали одговорности способниот државен менеджмент. Значи, тие паралелно ја едуцирале своите граѓани да го пратат текот на овие новододените инвестиции. Однако тие кога доаѓаат имаат повисока технологија од нашите и затоа тие се во предност. И нашите менеджменти влади се поче ориентирани према нив. Добро, кај нас донесува ли странските инвеститори ноу-хау, ново знаење, нова технологија донесува ли со нив? По практика донесува, не може да кажам дека не донесува некој, ама сега краток е периодот да го проширам знаење на другите граѓани во Македонија со новата технологија и менеджментот, на пример. Добро, и ако нашите банки исто немаме ние македонски банки, што тоа не е поголем проблем, што нашите банки не се во приватност или во поседување на државата. И тоа многу е битно. И сите банки се странски. Да, сите банки кај нас. Добро, практично. Тој процес одамна е завршен кај нас. Да, ако сублимираме све до сега што кажавме, да, како да објасниме, например, што ланската година заврши со салдо на инвестиција околу 263 милиони евра. Оваа цифра се тука сме со години наназад. Се движиме околу овој податок. 2007 чинам беше нешто посилна инвестицијска година. Значи, со се тоа што ги набројавме промоторите, слободните зони, надвор од зоните, роучоа, ние, нашиот процент на инвестиции како процент од GDP, 3,3% две години поред. А предходно дури се симна под околу 1,5%. Како ги објаснуваме ваквите крајни ефекти од ова? Па гледа, во последните две години падна јекот на инвестициите. Тоа може да влијае ова нестабилност во државата, немирните протест, секој ден некој протест ќе се најде.
и овие наоружаните конфликти тие делуваат на страните мислат да бегат, да не мислат да се прошират, него тоа што го инвестира да го повратат и да си повлечат капиталот. Капиталот бара стабилна клима. Владата треба да има стабилност, бочвата да биде сигурна. Колку да правиме промотори надвор, кога ние внатре не можеме да ги средиме ситуацијата да биде, мислам, мирна и да имат тие инвеститори што веќе дојде да се прошире. Некој ни еден инвеститор што дошол до сега не ја проширил таа фабрика, него сигурно гледа да ги влече тие пари што финансира и може има намери и да побегне од нашата земја. Инаку ние ево во 2012 сме имале најголем 337 милиони евра од странски инвестиции. Инаку до вчера слушав дека за 2014 имаше околу 150 милиони евра инвестиции. Значи, драстично пада 50% инвестиции. Да. Особено и во првите три месеци од годинава, ако се направи споредба со истиот период лани, околу 36-40% се паднат инвестициите, што секакова можеме да го сместиме во тој политички контекст. Но како, професоре, да објасним, еве, велите дека Македонија некако хронично е во некој политички кризи заглавена, добро, сега имаме дури една ескалација, една посериозна форма на таа политичка криза, но хронично ние овдека се чувствува таа политичка нестабилност и таа меѓуетничка напнатост. Хронично. Но колку за инвеститорите, освен овој фактор, се значени и оние моменти кои што се нотираат во извештаите на Европска комисија? Стабилно судство, стабилна законска регулатива како гаранција за парите, нели, на крајот од денот, тоа е најважното. Дали ние можеме тој сегмент на стабилност да го понудиме на странските инвеститори? Па сега, до сега ние успевме на тие инвеститори да им се представиме само за олеснување даноците. Тоа е доб. Меѓутоа, за ова другото, за стабилността, не сме успеле да им докажеме дека сме стабилна земја и затоа тие во тие кулуари нивни го пренесуваат ова. Значи, не може неминовне да не разберат дека во Македонија стално има некои екцеси, некои протести и така натаму. И тоа влијае. Инаку, ние да настоиме овие што се сега да ги тераме уште да се прошират и едно време да соработуваат со нашите компании тука во земја што имаме. Компании кои имаат слични производи може да соработуваат со нив и да превземат нивно знање од тие, како што кажав, имат повисока технологија и знање од нашите компанија во Македонија. Една економска оценка воопшто за 2015 година, за сега остануваат оние проекции за раст на GDP-то околу 4%, но веќе во мај економијата ги даде првите симптоми во однос на ранливоста, или имаме забавено штедење кај граѓани, забавено штедење кај компании. Инвестициите, ве ги кажавме параметрите. Да. Генерално, дали 2015-та ќе остане заложник на овие политички случувања? Како ќе се турка економски? Дали се остварливи овие проекции кои што се уште ни се на харти оптимистички? Па гледа, овие економски дрежи што го вели господин министер Ставрески, не верувам дека се реални за 3,5% скок на економија. Тоа не за по кои мерење ги правил. Инаку нема ефекти, не знам, граѓани не осетуваат дека има ефекти. Секој ден невработеността се станува секојдневнија кај нас. Инаку би се запосле уште граѓани и би се дигнал животен стандард на граѓани. Инаку животен стандард уште на минимално, најниски имаме во Европа. Тоа се успоредува со афричките земји. Инаку тој параметар 3,5 и 4 колку беше минато. Не верувам дека се реални тие. Така. На крајот од разговорот сме да оставиме малку простори за интервјуто со професорот Ванчо Узунов, кој што го најавив. Ве најавив и како председател на ПДП. Да. Политичка оценка ваша, што може да се очекува како разврска, веќе во политичките колуари и веќе меѓународната заедница праќа порака дека овој јуни, крајот на овој месец, ќе биде пресуден за една политичка разрешница излез од оваа состојба во која се наоѓаме. Што може да се очекува? Па ние сега се наоѓаме баш во средина на разврската. Се надеваме дека со залагањето на оние релевантните институции,
Европска унија и САД, ќе има разврска и тоа многу брзо, на се надевам, и граѓаните можат понатаму да се надават на една поубава иднина. Кај нас оти имаме ние предуслови за поголем стандард на граѓаните, и политички, и материјално. Но треба еднаш наредната едната влада да ги третира албанците како економска сила и да се наслони на, и кај албанците, и албанците имат потенцијал да го развијат Македонија. Инаку, без нивното барање како помош не можеме понатаму и да ги минимизираме овие конфликти меѓунационални, што се еднаш барем да кренеме кон подобро по економскиот план барем. Да, но ние имаме сега ресурси, имаме... Македонија има ресурси да се подигне. Конфликтот сега е во македонскиот блок, генерално вие на политичка оценка каде велите мора да се излезе, мора да се најде решение, како го гледате решението вие во овој момент? Какво би било? Решението ние сами од тука, од Македонија, не може да го излечиме, но преку посредници мислам дека ќе биде решение. Неминовно е, без да нема решение. Но го гледам решението со барањата што се за транзицијска влада да биде експертска, да не биде политичка, и после избори да бидат реални, барем приближно реални, да не бидат како до сега со покрадени гласови. Затоа ни се појава овие економски потешкоти. Ние сметате дека политичка влада не е решение, затоа што во последното интервју лидерот на опозицијата рече дека практично сега веќе во игра е таа политичка влада. Па тој може во голем притисок, ама не е решение политичка влада. Нема да биде. Може и таа ќе има некои последици, ефекти, контраефекти кои ќе дава, меѓутоа по времено ќе ги откриеме, ќе се појават сами тие негативни реперкусии. Инако сега треба една, да кажем, експертска влада. Експертска. Од сите партии да бидат предложени кандидати, ама не партиски. Мислам, партиите да предлага не партиски луѓе. Колку последниот извештај вонреден што го направи Европската комисија за Македонија, во која што се нотираат сериозни работи, особено во делот со корупцијата, може да наговести една поинаква разрешница, еден поинаков извештај што не очекува во октомври? Колку може тој извештај да има влијание врз целата состојба? Гледа, сега извештајот е близо реалното. Не, до сега не беше реално, до сега е близко до реалната состојба во Македонија. Тие сега го насликале ситуацијата и доаѓа секој ден поблиску до разрешницата. И треба директно да се каже дека овие се тие фактори кои го кочат овој процесот. Инаку се знае веќе меѓу граѓаните, ама треба да се потврди. Сега ние бараме од овие посредниците да бидат поагилни и поконкретни во тие изјави. Дали во оваа цела политичка криза, моето последно прашање, по оние протести на движењето БЕСА, ќе успее албанскиот фактор веќе да се одлепи од тие националистички прашања према собствениот електорат, и да го постави на маса вистинското прашање што го тиштат секој без разлика на верата, религијата, нацијата, стандардот? Значи, ова не случајно го прашам, затоа што и последните испорачани барања беа целосно обоени со тој национализам кој што на крајот завршува како дневен популизам кај гласачите. Да. Гледа, ние крајно време треба да се освестиме дека со национализмите не стигнеме нигде. Само се враќаме назад. Но ние, албанците, ние во нашата партија имаме ориентиран граѓански концепт и сме поче ориентирани на економските проблеми во Македонија да ги решиме најпрви. Ние сакаме преку економските прашања да дојде до политички разрешување. Инако ние во својата платформа имаме Македонија делефе на производни региони, кои на сите региони да се развијат поеднакво и секој регион да биде не конкурентно со другите, меѓу да не се стварат исти продукти. Но и од вашата партија беа оние идеите за голема или рида за прецртување на граници? Па тоа беше пред 25 години. Mm-hmm. Се менува времето и ќе наоѓаме други можности да се бидат албанците равноправни во Македонија. Има други моменти, други причини, други идеи. Така, професоре Беџети, ви благодарам. Пред да ве одјавам, би сакала само да остапиме простор, како што најави, за
кусото интервју, почитувани гледачи, во продолжение со универзитетскиот професор Ванчо Узунов за ефектите од странските инвестиции. Што им дадовме, а што добивме? Погледнете го интервјуто и со ова ја одјавувам оваа емисија. Од 2007 година, владата на голема врата ја промовираше политиката за привлекување на странски инвестиции. 8 години подоцна. Дали генерално ги добивме очекуваните резултати? Очигледно дека не ги добивме очекуваните резултати. Да, политиката е на владата постојано да привлекува странски директни инвестиции и странски директни инвестиции влегуваат во Република Македонија. Меѓутоа, толку големи очекувања и потреби колку што има Македонија, исто толку голем напори кој што ги вложи владата, ние треба да имаме многу повеќе странски директни инвестиции во оваа наша држава. Ако истиот, ние постојано преме ова една видна споредба, ако истиот напор, како работни сати на тие луѓе што се овласти, истите пари кои што се потрошија за привлекување странски инвестиции, се употребаа за стимулирање на домашните инвестиции или за градење на капацитетот на Република Македонија за користење на европските предпристапни фондови, тогаш ефектот веројатно ќе беше подобар. Така што секогаш треба да се прават тие анализи, не за да се запресува оваа политика, туку за да се на привлекување инвестиции странски, туку за да се она направи уште поефикасна. Ние сме мала држава и сите ресурси мораме да ги користиме крајно ефикасно, ако сакаме напредок. Професор Узунов, можеме ли да кажеме колку до сега не чинат странските инвестиции? Точната бројка, за жал, како и за многу други работи во Република Македонија, не ја знае. Од едноставна причина што од официјалните податоци не можеме да доеме до точната бројка. Тие едноставно не се објавуваат или се во некој, содржани во некој агрегиран извештај во кој што ние, ако предпоставиме колкав дел се од таму, од тие агрегирани бројки за странски инвестиции, владата веднаш ќе рече не е така и повторно не ја кажува бројката. Па зашто не се објавува транспарентно јавно да се знае? Па зашто не се објавуваат еден куп работи во Македонија транспарентно? Еве бројот на јавна администрација, направотени во јавна и државна администрација или некои други податоци. Од истата причина, очигледно некој има причина да ги крие. Така, екипата на терен се обиде да направи пресметка колку до сега Македонија како земја со своји пари вложила во слободните економски зони, колку не чинат субвенционирањата, колку не чинат новите вработувања. Бројката ни дојде околу 40 милиони евра. Дали ова според вас е транспарентно вработување? Не е транспарентно. Апсолутно не е транспарентно, меѓутоа зашто би очекувале дека тука ќе биде транспарентно? Каде има вработување во Државна администрација во Македонија доволно транспарентно? А второ, овде овие вработувања коштаат многу. Се знае ли колку чини едно работно место во странските инвестиции? Па еве да се обидеме врз овие податоци да го пресметаме. Ако земеме дека се 40 милиони. Иако тоа е само за, како што рековте, за зоните, опремување и за субвенциите. Роудшоуата и другите издатоци не ги знаеме. Меѓутоа еве, да ги земеме тие 40. И по некои бројки кои што вака самата влада ги истакнува, понекогаш повеќе зафалење, меѓутоа ги земеме дека се точни, во тие зони има околу 3000 работни места. Тоа значи дава, поделете го 40 милиони со 3000 и ќе видите дека едно работно место во најмала рака е преку 10.000 евра. Отворање на едно работно место. Сега, ако гледаме враќањето на тие 10.000 евра во буџетот, тој треба да се врати од платите кои што ги примаат вработените за делот од платите што го трошат на даноци. Е, па сега платите во вработените во тие зони се многу ниски, испод просечните во Македонија. Најчесто се на ниво на минимална плата, загарантирана. И делто од тоа што се дава за даноци не изнесува повеќе од 30%. Вкупно зборам и зашто се за ДДВ и за све. Што значи, без да зборам за конкретни бројки, меѓутоа можеме веднаш да видиме дека ако гледаме исплатливост на отворање на едно работно место за преку 10, со преку 10.000 евра, ќе се враќа наредни 40-50 години по работно место. Тоа е неефикасно трошење на средства за една вака сиромашна држава. Ланската година заврши со инвестиции околу 260 милиони евра, со позиција од 3,3% од брутодомашниот производ.
ова ко се направи споредба со регионот, каде би била Македонија на скалата? Македонија во поглед на рангирање на таа на тие скали во регионот и од секогаш и сега останува на една позиција што е многу можеби и најтешка. Значи не е само дно, има некој што се можеби и полошо дно. Меѓутоа никогаш не е на врвот. И таа средина од која ние никако не можеме да се откопаме и да бидеме да привлекуваме поголем дел од странските инвестиции кои што се насочени во овој регион, ја става Македонија, ја дава правото на нас да оцениме дека атрактивноста на Македонија како инвестициона локација и како конкурентно способна национална економија не е подобрена. Мислам, ова е многу индиректно излечен податок, меѓутоа е точно поврзан. Затоа што ако имаше пораст на атрактивноста на Македонија како инвестициона локација за странски инвеститори, Македонија ќе успеваше од инвестициите што се за овој регион да извлече поголем дел од колачот. И тоа произлегува од неколку причини. Мене најважната ми се чини следната. Владата појде од стратегија дека најголемата предност на Македонија или елемент кој што бил максимално привлечен за странските инвеститори е ефтината цена на работната сила во Македонија. Тоа е погрешно. Тоа може биде краткорочна стратегија за една-две години. Но ако правите стратегија за економски развој, во кој контекст е и привлекувањето на странски директни инвестиции? Тогаш треба да се зборува за продуктивноста на работната сила, па споредена со цената. И странски директни инвестиции не се сложувам, и прашите ги странските инвеститори, не само и што е Македонија и други, дека за нив привлечноста е само во ефтина работна сила. Не, можност е да се направи профит, а тој зависи од продуктивноста на работната сила, од квалификациите на работната сила, од многу подруги фактори. Дури ни даноците не се премногу битни. И мене странски инвеститори ми го имат речено. И мене кажи ми колку е даноко транспарентно и оданочиме колку треба и оставиме да направам голем профит. Кој ќе го направам, ќе ги платам даноците, ќе ги платам вработените. Ако се продуктивни и ми носат голем профит, ќе им дам големи плати. И другото ќе биде за мене заработка. И тоа е на долг рок стратегијата кон која треба да цели Македонија и во поглед на странските директни инвестиции. Дали овие владени политики кои што практично ги стимулираат странските инвеститори во исто време ги дискриминираат па и домашните инвеститори? За жал да. За жал да. Оваа влада отстапи од правилото дека странските директни инвестиции се добре дојдени, но се дополнение на домашните. Значи не се нивна замена. Ни една држава, ни развиените држави не смеат, ако сакат да имаат добар напредок и одржлив економски развој, да предпостава дека тешко и да домашни инвестиции биде заради повеќе причини. Може да е скапа цена на капиталот, може да е недостаток на менеджерски кадар, може да е ризична економијата и се недостатокот ќе го замениме со странски инвестиции. Тоа никако не сме една неразвиена економија. Странски инвестиции да, но пред се домашни или еднакво силно и домашни привлекувања, а тоа не е случај во Македонија. Домашните инвеститори се дискриминирани. Се второстепени инвеститори во однос на странските. Како да ги врати тогаш инвестициите кај домашните? Едноставно да ги изедначи. Ја не можам да сватам зашто може за овие слободни индустријски и развојни зони, технолошки развојни зони да бидат преферирани за странците. Па дури понекогаш се исклучува за странци. Зашто? Ако веќе правите погодни услови за инвестирање, секој инвеститор е еднакво битен. Зашто ви е ваш битен пасошот на собственикот на капиталот, во смислот која држава потекнува? Што е тоа битно? Битно е дека работи добро, платја даноци и платја плати. И тоа е добар инвеститор автоматски. Дали е домашен, дали е странец, дали е мешовито, домашни и странски инвеститори. Тоа уште не е битно. А многу на долг рок како гледате, тогаш може да се почне и со политика на селектирање во кои дејности би ги привлекувале повеќе странските инвестиции, но тоа на подолг рок. За држава Македонија не треба да рече од почеток така. На подолг рок и во кои дејности повеќе би сакала странски инвестиции. Оваа година започна, односно првите три месеци од годината започна со салдо кај странските инвестиции минус 36% во споредба со истиот период лани. Какви би биле очекувањата за инвестициите кога знаеме дека земјава се наоѓа во политичка криза? Предпоставувам зависи од тоа колку брзо ќе се разреши кризата. А како што сега стојат работите, мене не ми знае дека оваа година ние ќе имаме доволно време да се надомести овој дел од недостаток на инвестиции кој што е од почеток на годината. Меѓутоа сепак треба да не рипаме веднаш во заклучоци дека помалку имаме инвестиции заради криза. Не знаеме. Не знае. Тоа е на брзина излечен заклучок. Ни еден факт нема кој што го потврдува.
така што може да се и сосема други причини, а тогаш треба и сосема друга терапија. Колку економијата почнува сега да ги чувствува своите загуби од оваа криза? Видете, зашто станува збор. Ние не знаеме обсегот на економскиот развој на Македонија, динамиката на економскиот развој на Македонија целосно, за да можеме да речеме колку некоја си и ова или било која криза го има погоден. Затоа што гледате каква спротиставеност во моментот имаме. Во истиот момент владата збори, имаме криза, таа криза која наводно ја предизвикал некој друг, е причина за успорување на економскиот развој и едновремено Македонија шампионски вработува овој период. Значи, на студентот прва година, да му кажете, по економија, ке се смее или ке се чуди како е тоа возможно. Затоа што вработување, продуктивно и одлежливо вработување, значи отворање нови работни места. Нови работни места се отварат ако има инвестиции. Сега ние имаме пад на инвестициите, и странски, и домашни. Целата економија е влезена во некаква си предрецесиона фаза, се успорува, а од друга страна Македонија вработува. Очигледно, ние не знаеме што стварно се случува во Македонија. И тоа, ние затоа не може да одговориме до крај прашањето. Ајде еднаш да ги расчистиме сите сметки, да седнеме да дебатираме со владата отворено, со податоци, па тоаш можеме да доеме до одговор.